Ние новинарите сме секогаш во борба со времето, кога станува збор за тоа да известиме на време, да бидеме први тие кои што ќе ја пренесеме вестата. Така да во случај кога има недостигна транспарентност или некоја средба која што се направи зад затворени врати, тогаш ние уште потешко. Пошто нели се потрудиме да земеме информации од внатре, од некои извори внатре, така да се доведуваме во некоја ситуација кај што треба да шириме дезинформации. Например, мене пред неколку години ми се случи едно такво нешто, кај што бев кај партијата Алијанса за албанците. Тие требаше, според најавите, требаше да одлучат дали ќе бидат уште дел од владата или ќе ги напуштат институциите. Така да од внатре извори кои беа не помалку од три, ми кажаа дека веќе заврши средбата и дека веќе се донесе одлука да излезат од владата. И кај нас вестите беа во тек, така да јас се уклучував директно во линк и ја известував веста дека села веќе нема да биде дел од институциите на владата. А после 3 или 4 минути села излезе со изјава и рече дека во средбата не се ни зборувало во врска со ова тема. Јас се потрудив да дознам што е работава, викам зошто кажувате такво нешто кога извори од внатре ми кажаа дека веќе одлучиле да излезат од владата. Он инсистираше на изјавата дека не се дискутирало, немаше врска со оваа тема. И после 48 часа не помина, он ги напушти институциите. Меѓутоа тоа не се случи во моментов кога јас ја пренесува вестата. Така да од тој ден никогаш не можев да дознам која беше вистината, дали ме излажија изворите, која би била причината за такво нешто или се смени нешто во последен момент кога требаше да излезе села пред медиумиве. Од тој ден, значи, овие одговори не ги добив, меѓутоа дознав нешто друго, дека не треба да се брза со ширење, со сензационализам, да бидеш прв, без да биде тоа потврдено, пошто, еве, например, ќе можеш да се најдеш себе си во некоја таква информација тешка за еден новинар и ќе се доведе во прашање професионалноста. We'll be right back.